Нашата цел е да градиме добрососедски односи, но кога станува збор за вистината, тогаш сме тука истата да ја коментираме. И доколку промената на уставот не е директно мешање во внатрешните работи на една суверена и независна држава, тогаш навистина не знам што е тоа. А исто така, јас би се повикал на меѓународното право, Конвенцијата за заштита на правата на заедниците, и тука не можам а да одбегнам да го коментирам правото на македонската заедница во Бугарија, која што се темели на 14 пресуди од Судот за човекови права да го реализира, и тука треба ние сите како граѓани да дадеме поддршка на таа македонска заедница во Бугарија, која што за жал во 21-виот век во земја членка на Европската Унија не може тоа право да го оствари. И тоа нема никаква врска со внатрешните работи, тоа се темели исклучиво на резолуцијата за заштита на човековите права, чиј што ратификатор е и нашиот источен сосед и наш партнер во НАТО алијансата.